Паузата во првата фудбалска лига за жени и гостувањето на Осогово оставија зад себе скуден спортски викенд во Кочани. Меѓутоа, празнината кај љубителите на спортот ја надополни победата на жолто-сините на гостувањето во Радович, каде е победена екипата на Плачковица со високи 4:0. Победата на кочанските жолто-сини е добродојдена, бидејќи е остварена на гостување поради тоа што ги прекина неуспесите на гостувањето. Освен тоа, ќе значи многу во враќањето на довербата кај фудбалерите во пресрет на дуелите од завршницата на првенството во третата лига Исток. Осогово во Радовиш одиграл толку колку што е потребно. Искусниот Натков постигнал 2 гола, а во реализацијата ги парирал Нанев, кој исто така е стрелец на 2 гола. Лидерот на табелата Беласица од Струмица сигурно гази, а со новите 3 бода од Пробиштип стави јасно до знаење дека титулата во ова првенство ќе остане во Струмица. Вториот третолигаш во кочанската котлина Чешиново претрпе минимален пораз на гостувањето во Штип против Астибо. Виничка Слога е поразена од Здравје Радово со 4:1.